се случи тоа што и вие како опозиција навестувавте, одвојување на патот кон Европската Унија од Албанија. Дали може би гледате потреба како партија, како опозиција, да повикате на лидерска средба токму во овој дел? Се што се однесува на интересот на граѓаните, посебно во делот на евроинтеграциите, со целокупниот концепт на лидерство и визија за доброто на државата, сме спремни да поддржиме. За жал, тоа што се случи е еднострано прекинување на преговорите од страна на премиерот Мицковски, кој што направи нешто за што нема никакво ниту морално, ниту етичко, ниту пак политичко право тоа да го прави. Тие дојдоа на власт со ветување дека нашата позиција за преговори со Европската Унија ќе ја подобрат. Но ништо тоа не се случи. Затоа добија огромен број на гласови на изборите во дело на прашањето со Европска Унија. Не само што не се обидуваат да подобрат нешто, или се обидуваа, тие ги влошија односите со соседите, со Грција, а понатаму на еден брутален начин и со Бугарија. Така да јас во овој момент не гледам никаква желба кај владата да продолжи по јасниот пат кој што е зацртан во преговарачката рамка, кој ние треба да го изводиме, за да ги продолжиме преговорите. За жал, бевме одвоени од Албанија, сега Албанија продолжува напред. Затоа сметам дека премиерот апсолутно има голема обврска. Сега да го каже неговиот план, да го каже планот на владата. Како ќе продолжиме? Имаат ли план во која временска рамка ние ќе го направиме тоа? Размислуваат ли можда да сме дел од некој друг сојуз? Размислуваат ли да не остава да сме слепо црево во Балканот и да живееме сами, ама како изолирани, без помош од никого?